СДСМ со инвестиции во инфраструктурата продолжува со грижата за безбедноста за вас, граѓаните, затоа што сите вие заслужувате модерна, современа и безбедна патна инфраструктура. Инфраструктурните проекти се слика на подобрувањето што ги доби Кочани изминативе 4 години, а класичен пример за тоа е улицата Стево Теодосиевски, поранешна Ленинова, каде ќе се гради нова коловозна лента и обезбеди булеварско сообраќајно решение. По завршената експроприација од страна на локалната самоуправа предводена од претходниот градоначалник и по напорната работа во изминатите 4 години, стигнавме до расчистување на овој дел од градот и создавање услови за изградба на втората лента од булеварот. Ова е проект во кој сите се добитници. Градот добива урбан лик, собствениците на остранетите објекти добија реална исплата на имотот, граѓаните добиваат функционално јавни површини. Тоа ќе овозможи непречено движење на возилата и соодветен сообраќајен излез и влез од западната страна. Со ова ќе се придонесе решавање на делот сообраќајниот хаос, ќе ја унапредиме безбедноста и на пешаците и на возилата, а ќе го подобриме и изгледот на оваа населба. СДСМ ги реализира приоритетите на граѓаните, а владата продолжува со поддршка на инфраструктурните проекти, за разлика од времето кога ВМРО ДПМН ја имаше централната власт и постојано ги саботираше општините предводени од градоначалниците, кои не беа од нивните редови. Порачуваме до градоначалникот да започне со проекти од негова програма, а не само да се слика со тугите проекти, за кои немаат никакво учество, и да признае пред јавноста дека претходната локална власт, предводена од СДСМ, презеде редица чекори и проекти со кои реално се подобрија условите за живот на кочанчани, се вели во соопштението испратено од општинската организација на СДСМ Кочани.